Општина Газибаба става крај на непланските изградени улици. Затоа сакам да соопштам денеска од населеното место Ченто, каде што се наоѓаме на улицата Товарник, каде што е предфинално асфалтирање и добиваме готова, безбедна и широка улица. Претходно ги поставивме водоводната, атмосферската и канализационата мрежа. Улицата е долга 515 метри. Тесната и тешко пристапна улица, која што едвај се разминуваа две возила, која во голем дел беше и узурпирана, веќе има сосема нов лик. Добивме улица широка од 5 метри, во две ленти со тротоари од двете страни за поголема безбедност на пешаците. Немаше да успееме во санирањето на проблемите на оваа улица, ако не ни помогнаа граѓаните, кои дадоа сѐ од себе за брзо и ефикасно, заеднички да ја модернизираме нивната улица. И затоа сакам да им се заблагодарам, затоа што го препознаа нашиот искрен пристап и што имаа трпение додека траеше комплетниот процес. Со ова сакам да најавам дека почнуваме со воведување на ред во безредието кој постои на многуте улици во оваа општина и дека сите улици од сега ќе бидат градени по план и по приоритет од оној што ќе нема отстапки. Во меѓувреме работиме и на другите улици во околните населени места. Во Инџиково, Сингилич, Стајковци, Маџари, Трубарево, ова ќе го правиме до крајот на летото. Општина Газибаба во сопствениот буџет одвои 80 милиона денара. 20 се од Агенцијата за магистрални и регионални патишта, а 5,5 милиона денара од градот Скопје. На овој начин, за планот и приоритетот за оваа година, до крајот на летото, ќе се потрудиме да направиме комплетно асфалтирање на вкупно од 20 километри асфалтни улици.